Да, се работи за едно четиво кое што сметам дека ќе биде неодминливо во било кои разматрања за градот Струмица, почнувајќи од праисторијата до денес. Се нормално внатре се представени културно-историското наследство на овој град и пошироко околината, се разбира. Она што е битно да се каже дека ја обработува и културата покрај културното наследство. Се работи за едно четиво кое што се инкорпорирани последните истражувања во последните 20-тина години и она што нормално го знаеме за самиот град. На еден така стеснет начин прикажано е со многу илустрации, со многу фотографии, некои, многу од нив за прв пат прикажани пред јавноста. Сметам дека, ете, Струмица со ова добива еден квалитет повеќе, практично нешто кое што ќе биде поттик за понатамошни изданија од ваков тип. Јас во мојата промоција ја дефинирам оваа книга како една културно-историска анализа на Струмица и струмичко низ просторот и минатото, и таа книга навистина е тоа. Тоа е книга која треба да ја има секој струмичанец во својот дом, бидејќи во неа е запишано и визуелно представено сѐ она што е многу важно за жителите на Струмица и струмичко. Тоа во исто време е книга која ќе ги поттикне струмичани да го сакат својот град повеќе, но во исто време и да бидат одговорни, многу поодговорни кон своето културно-историско наследство, бидејќи без вакви книги како што е ова, се губи градската меморија, се губи институционалната меморија за културно-историското минато на еден град, на тој начин се губи и градот. Оваа книга го прави токму тоа, ја држи меморијата жива, ја држи историјата и културата на овој простор жива и овозможува простор за нови и нови апсорбации на минатото и на историјата.